што направивте, што до сега е направено, кои се потребите на жителите на овој дел, посебно на пензионерите? Видите, нашиот огранок, број 13, при Сдруженијето на пензионери на Кочани, овај огранок е на, во седишто на локалното самоуправление во Облешево, во кој огранок гравитират 5 села. Тоа са Облешево, Спанчево, Бања, Чифлик и Теранци, со некаде околу 300 или 300 и неколку пензионера. Во врска со проблемот што нема медицинското лице за здравствените потреби на населението, имаме ние уште пред 3-4 години со претходниот градоначалник покренато иницијатива, тогаш имаме медицинско лице, лекар, беше присутен, ама немаме аптека. Немаме аптека за лекови каде да се снаваѓат пациентите. Така да тогаш пациентите вршија преглед кај лекарот и одеа за Кочани да платят превоз и да си ги земат лекарствата. Од тие причини, независно дали са пензионерите или другите граѓани, се одцепија повише у градо, матичните лекари там се ги одредија и си одеа тамо на лекар. А таа просторија, кај што е, се беше лекарот, медицинското лице, таа просторија и са на здравен дом Кочани, кои не прават проблеми за давање на услуга за такви лица. Така да и ден денеска нашиот градоначалник не прае проблеми за тај дел околу таа просторија. И што се деси? Од комерцијална гледна точка, лекарот нема пациенти, се повлече и се отиде во Кочани. Предходно беше отидел на Станава и сега изведен и специализирал, тачно не знам. Извршил е специализација и си останал тамо во Кочани, во здравен дом Кочани. Тоа беше тај проблем. Сега се јавуваат не еден проблем, сега се јавуваат два проблема. Медицинско лице што нема, нема, дојде аптека. Сега има аптека, Зеѓин отвори аптека, нема медицинско лице. А ако дојде ред, ради сите одат на комерцијална база, ако немат промен аптеката, и тие ќе се повлечат, ќе нема и тај дел. Јас мислам дека тука на овај дел треба да го одреде медицинското лице здравен дом, а тамо да си има, да биде присутно тука и да си врши сите тие потреби на, на граѓанството. Инако, колку време сте без матичен лекар во општината? Па, во општината има матичен лекар Чишиново Блешево, ама тоа е во огранок од доле во Чишиново, една ординација Анамет. Таа гравитира на другите тамо тие уште 10 села, 9 села се тамо Чишиново, Ларци, Кучишино, Соколарци, Жијанци, тие другите села, тие тамо гравитираат. А ова села, овие 5 села, немат некаде околу 3 години више медицинско лице, така да се не само пензионерите и другите лица, другите граѓани се оставени да на невреме и време да се движат према Кочани да вршат лекарски. Колку километри мора да се помине за да се дојде до лекар, на пример, да се отиде до Кочани? Имате села кои што се на другата страна? Да. Па видите, од Облишево до Кочани е некаде 9-10 километра. Ама па од Облишево до суседното село Теранц или Кучишино, натаму имаше 4-5 километра, значи тоа околу нека 14-15 километра треба да патуваат, па нема секој пат превози и они си знаат како се снаѓаат само. И кога, за... например, еден пензионер се разболи или воопшто жител на општината, еве со температура, што прави? Што прави? Викат такси, тие неговите близки, ќе вика такси ако нема, ако има кола, имат кола, префрле го на брза помош во Кочани. А ако нема, бара такси, плаќа 200 денара, во еден правец, 150-200 и наамо 150-200, значи некаде около 300-400 денара треба да даде само за превоз. Они си знаат како се снаја, само важно треба да има медицинско лице овде да
да го обслужува населението, а пензионерите, како пензионери, најранлива категорија што сметат и стар човек има по 70-80 години, некој преко 80 години, да чека превоз од Теранци или од Кучишино за да изврше преглед или да му се укаже медицинска помош, тоа е за мене во денешно време несватливо. Во некои општини има, посебно руралните општини, се случува матичниот лекар да ги поминува сите села. Какви се условите тоа се направи во овој дел? Сте разговарали ли за тоа? Тука здравен дом ја врши таа услуга. Здравен дом врши таа услуга по сите села. Еднаш неделно, во 7 дена, еднаш вршат обиколка. Тука е во среда, во вчера беше во Чифлик. У ствари денеска е во Чифлик во четврток, а оние другите села не знам. Така да здравен дом имат пуштено една екипа таква што вршат обиколка на селата еднаш неделно и ги вршат тие потреби. Меѓутоа тие не препишуваат рецепти, туку само тие не препишуваат, тие мерат притисок, шекер, не знам таму тие нивните работи. Корисно ли е? Па видите, ја мислам дека има корис од тоа. Дадемо на знање дека му е покачен притисок, моментално може да му удари. Некои имат диабетичари што мора да прима одма или се вакцинират, боцкат се, или па на некој дават му апче. Важно се корисни тие работи што ги работат од здравен дом.